Десетици и десетици креирани маски од децата, родителите и наставниците на 1 април масовно и во прекрасна атмосфера го одбележаа Денот на шегата. Беше вистинско уживање да се види возбудата кај дечињата кои меѓусебно не можеа да се препознаат, скриени зад преубавите маски. Највесело по традиција е на летната сцена кај Центарот за култура Бели Мугри, каде на присутните им се обрати и градоначалникот Ратко Димитровски. Денеска е 1 април. Денеска можеме да се пошегуваме со своето најблиско другарче, можеме да се пошегуваме со нашиот татко, мајка, можеме да се пошегуваме со секој оној кој што ќе го сретнеме, меѓутоа сакаме во таа шега и да уживаме, да не навредиме никого, туку заеднички да ја прифатиме како шега. Исто така, како дел од шегата е и традиционалниот маскен бал, односно преправање на нашите најмлади во некои од ликовите од бајките, во некои од приказните и во некои нови креации кои што самите си ги измислуваат, било децата, било заедно со родителите. Поради тоа, денешната представа има и една символика, не само, значи, на пролетта, туку има символика за продолжување на живеењето, за продолжување, за радост во животот. А за тоа како децата ја доживуваат априлијадата може да се слушне од малите принцези, стрип херои и разноразни други маски. На радоста и возбудата на дечињата им немаше крај, бидејќи ваквите маскенбали им претставуваат вистинско незаборавно доживување, за кое долго се подготвуваат и уште подолго го паметат и раскажуваат.